Во студиото на Здраво Македонија, по 9 часот, се дружиме со Сотир Лукровски, градоначалник на општина Карпош, Душан Томшик, председател на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, и пеачката Анета Љумаковска. Останете со нас до 11 часот. Највене назад во студиото, како што видовте и слушнавте кои се нашите денешни гости, со тоа очекуваме да имаме едно многу интересно издание до крајот на емисијата. Јас и Роберт сме денеска во продолжение домаќини. Роберт, како си? Одамна не сме биле на оваа, како ја викаат, најпознатата маса во етерот. Да, точно. Одлично. Одлични гости, убави теми имаме, така да... Дали ќе имаме време се да ги прашаме, не знам. Ќе се обидеме. Време секогаш треба повеќе, но толку ни дозвола, така да затоа ќе ги извадиме најбитни информации од нив, се разбира. Така е, така е. И официјално уште еднаш да си ги представиме нашите гости. Веднаш до мен од мојата десна страна, господинот Сотир Лукровски, градоначалник на општина Карпош. Како сте? Добро утро, добро дојдовте. Одлично сум, ви благодарам на поканата. На оваа маса чинам бев и прв пат пред некој месец. Гостин пред некој месец, на почетокот на кампањата. Мислам дека тоа беше моето прво телевизиско гостување, така да ви благодарам за поканата. Така, тогаш како кандидат, сега веќе актуелен градоначалник на Карпош, така што со вас ќе имаме многу теми за се она што го очекува Карпош во следните 4 години додека го имате вашиот мандат. Веднаш до вас Анета Љумаковска, нашата прекрасна Анета, една од најпознатите пејачки кај нас, најдобрите. Па може, не знам што да кажам за твојот глас. Мислам дека кога ќе запееш сите само вака слушаат, може и солзи да потечат, не се знае. Јас мислам дека делата покажуваат се. Добро утро на сите присутни во студиото. Поздрав до гледачите на Канал 5. Чест ми е и задоволство што сум со вакви луѓе заедно на оваа убава голема маса. Така, се пошегувавме малку. Ако има некоја така жешка тема, тука си ти со твојата песна. Тука јас сум макат да направам се песна. Тоа што знаеш, нели, најдобро да го правиш, меѓу другото е да испееш било која песна да испееш, мислам дека ќе уживаме, така и да не развеселиш. И веднаш до тебе Душан Томшич, председател на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација. Душан, добро утро и за вас, добре дојдовте. Не сте прв пат во Здраво Македонија, но откако сте на оваа функција сте прв пат во нашата емисија, ако не се лажам, така што верувам дека имаме многу теми и оние теми кои што ги договоравме, но и во меѓувреме излегоа некои нови теми што можеме да ги зборуваме. Да, добро утро пред се, благодарам на поканата, секогаш е чест да се биде во ова студио. Јас многу пати сум присуствувал тука на различни теми од различни позиции, сега како председател на комисијата. И се надевам дека ќе имаме убава забавна емисија пред се. Така да ви благодарам на поканата. Така, ќе имаме секако и некои неформални прашања, ќе имаме и малку песна, но најпрво би сакала да започнеме нешто што всушност и Роберт пред малку имаше можност да го коментира. Роберт, какви беа коментарите најчесто од гледачите во однос на тоа што беше коментирано во вториот дел од емисијата за пензионерите без повисока пензија затоа што се во странство и тука се утврдува дискриминација? Што велеа гледачите? Има различни коментари, немавме некој конкретен заклучок дека превладуваат повеќе едните или другите. Околу тоа, нели, дали оние кои што се во странство го земат македонска пензија треба да го добијат тоа зголемување, утврдена дискриминација од ваша страна, па накратко да го дообјасниме тоа, веќе што го дискутиравме, зашто конкретно станува збор. Добро, значи комисијата доста внимателно му пристапи на предметот, бидејќи знаеме дека предизвикува фискален ефект и кон буџетот на државата, но сепак од она што беа фактите и од она што беа известувањето од самите институции, дека на 1 септември 2024 година направена една измена на Законот за пензиско и инвалидско осигурување, каде што е кажано дека од 1 септември 2024 ќе бидат покачени линеарно пензиите за 2500 денари, дека следното покачување ќе биде во март 2025 година за сите пензионери, значи без разлика каде живеете. Значи таа прва исплата е направена во октомври месец за сите пензионери без разлика на резиденти и нерезиденти, со едно исто објаснување, нели, дека е заштита на стандардот на граѓаните и ублажување инфлаторниот шок. Сето тоа е објавено и на веб страните на Министерството за социјална политика, демографија и млади, за да во 25-та е направена нова измена, значи пред мартовското покачување, каде што се менува еден член 37 став 1, каде што вика дека покачувањето второ за 2500 денари ќе важи само за резидентите во нашата држава. Со истото објаснување дека, нели, тоа се прави заради ублажување на инфлаторниот шок и заради зачувување на стандардот на
граѓаните. Ние се обративме до сите институции, значи фондот за пензиско ни кажа дека они се само фонд, што е точно, и дека само го испроведуваат законите. Собранието кажа дека законот го гласаат пратеници кои што се избрани на непосредни избори, дека секој си има право на глас. Единствено по детално образложение даде Министерството за социјална политика, демографија и млади, каде што они не успеа да објаснат целта зошто овие во второто покачување се исклучени. Туку го наведа истото дека е ублажување на инфлаторниот шок, исто како и во 24-та, кога за сите пензионери важело 2 пати. Ги разгледувавме сите документи, она што е исто така симптоматично е дека исплатата е направена втората, значи 2500 само за резиденти на 1 април годината, а законот е стапен на сила на 8 април, значи немало ни законска основа да се исплати на таков начин, што е кршење на член 52 став 4 од уставот, каде што вика законите не може да имаат повратно дејство, освен ако се поповолни за граѓаните. Во случајот се понеповолни за граѓаните и од тие причини ние сметаме дека има индиректна дискриминација што ја создал законот со таа последна измена, и тоа е исто така индиректна дискриминација по член 14 од Европската конвенција за човекови права во врска со член 1 од протоколот 1, каде што пишува дека секој има право на мирно уживање на собственоста, и тука се мисли на пензиите, каде што пензијата е исто така правото на пензија е признаено како имотно право, и значи со оваа промена која што е направена да не сте резиденти, да немате покачување, е нарушено и правото на мирно уживање на собственоста. Така да ние и посочивме на владата и на Министерството за социјална политика во рок од 180 дена да ги разгледа опциите и да види дали може да се направи промена на овој член. Исто така има доста иницијативи за поведување на уставност на овој закон. Видовме вчера дека и државата рече дека ќе почека што ќе каже и уставниот суд, така да нашата препорака е таа, па на институциите да разгледаат опциите, да видат дали може нешто да се направи во овој дел. Значи, само што станавте председател на оваа комисија, веднаш се фативте за работа, и добро е што е така, затоа што верувам дека многу луѓе се почувствувале или имале основ за дискриминација, така што ако не се реагира ќе биде страшно и ќе се продолжи да се прави тоа. Така што верувам дека ќе се истера до крај, не само ова, туку и било што друго што ќе дојде до вас. Сега би сакала да го прашам господинот Лукровски, бидејќи кога се договаравме ми кажавте дека уште од првиот ден имавте многу работа. Она што можев јас да го забележам на социјалните мрежи, дека саботата рано наутро не била само обична сабота, туку сте биле со жителите од Жданец и сте помагале заедно со работниците да се исчисти еден канал. Таму дури имаше видео како им помагате, нели? Тоа беше видено од оние кои што ве следат. Дали со поголема близина на жителите на вашата општина, транспарентност, може да се направи многу повеќе за Карпош, нешто што можеби не било направено изминатите мандати? Значи, како низ целата кампања, така ќе продолжам и за време на мојот мандат кој стартуваше минатиот четвртак. Добро. Официјално, нели, уверението го добив во четвртокот. Дај, чекавме сите да ги добиете за да почне тоа 72 часовно чистење. Јас дојдов една состојба да веќе бидам контактиран од одредени служби по одредени прашања од општината, меѓутоа јас се уште немав нели уверение и се уште не бев назначена функцијата. Од четвртокот стартував, имавме 2 седмици во 2 дена, ни дојде се тоа така, нели, ребаланс на буџет, конститутивна седница, координација предходно со останатите советнички групи, се погоди 13 ноември, денот на слободењето на градот, па бев и со Сојузот на борци да одбележим и така натаму. Викендот го искористив работно, јас уживам во средбите со граѓаните и од тука ги црпам сите информации и потреби. Значи, отидов на иницијатива на повик на група граѓани од населбата Жданец, таму кои колку знаете има нели неколку долови што ги викаат. И сега тука несовесните граѓани како си заминуваат, она што им е вишок у дома, не можат и не смеат сега и по најново и со новата одлука на градот за запазување на сатницата за окото, го истураат за жал во долот. Ја поддржав иницијативата, јас лично и од општината, 10 мои колеги од комуналното, кои наку работат и во сабота, и 2 возила чинам, или 1 возило на 2 пати и 3 пати доаѓаше, се полнеше сметот што го собравме. Она што се виде во видеото беше стварно затекната ситуација, да јас нешто помогна, меѓутоа не само акцијата, граѓаните покажаа интерес, па малку прошетавме и до игралиштето, каде што фали на одреден број на
жители во однос на канализацијата, спортското игралиште, мрежа нема, еве веќе вчера се договоривме да на тој потек првенствено да го заштитиме долот, да поставиме мрежа како не би можеле граѓаните да приоѓаат да сместуваат шут. И во предниот дел малце и ќе го сурбан опрема, ќе ставиме некоја клупа, така да воедно ќе биде корисно и практично да го заштитиме тој дел од понатамошно стварање на сметка. Така, ќе се навратиме подоцна секако на проектите кои што верувам дека ќе ги има многу. Анита, како е во Битола? Или немаш баш многу време? Немам многу време, меѓутоа кога сум таму ми е најубавото време. Инаку исто како тука врнежливо ладно. Да. И поладно. Да, ноември месец веќе е време за такво веќе е период за такво време. Во секој случај убаво. Кога си дома секогаш е убаво, така да гледам да го искористам времето да сум со моите најблиски и да уживам во домашната атмосфера. И вашата мајка, која што е наша верна гледачка, кога што знам, ја поздравуваме во овој момент. Верувам дека не поздравувам, да ја спомнам вчера кога тргнавме за Скопје, бидејќи од вчера сме тука. Сепак утринска програма е поголема одговорност. Да. И ми се јавува, ми вика, ти заборави, треба слики ти требаат за кај Милена. Ама така си знаеш жената. Не се секиреј. Си имаме фотографии. Поздрав до мама. Така е, поздрав. Всушност главниот повод зошто денеска си тука е новата песна, најновата песна и најновиот видеозапис кој што е снимен во Рим и е навистина прекрасен на едно професионално ниво. Да, песната се вика Жена, текстот е прекрасен на наша драга колешка Анита Даева. Дејан Момировски чинаме музиката и аранжманот. Музика, аранжман, студио. Анита Даева точно е, да си ја поздравам во мој момент. Прекрасен текст. Прекрасен текст и ми вика секогаш кога треба да пиши текст, ти си ми инспирација. Така да само и дадов правец и викам сакам да напишеш текст за жена, меѓутоа не за мене. Не лично за мене, генерално да ја опишеш секоја жена. И како би ја опишала ако некако храбра жена. И само оставив на неа, имам тотално поверење во неа кога станува збор за тоа. Знам дека ќе биде хит, дека ќе биде убав текст. Веќе е хит. Да, веќе е хит. Се бара и на нашите настапи, иако песната нема ни месец. Како е снимена и во студио и спотот. Горда сум на оваа песна што ја снимив. Мислам дека и треба да бидеш, како и целиот тим. Се надевам дека и мојата публика ќе биде горда. Ќе се пее сигурно, посебно женската публика има да ја пее. Верувам дека многу ќе се пронајдат. Да, опишана е жената како храбра, како се би направила за баш и така почнува. Од себе ќе се откаже, но од љубов нема. И како трња гази боса, така да ќе имат прилика да ја слушаат гледачите и да го видат. Секако. Кон крајот на нашето дружење и муабет тука, ќе го погледнеме спотот, како што кажав, кој што беше снимен во Рим и ќе ја слушнат песната, ќе го слушнат и текстот. Дали вие сакате македонска музика? Нарачувате ли песни? Кои песни ги нарачувате во кафејана ако седнете? Јас генерално сакам музика. И еве овие 2 дена изминати во мојата нова работна просторија, прво што направив да го ставам во функција да можете музика да пуштате. Функција музиката, така сум учен животот, во кола слушам музика, во канцеларија слушам музика, дома слушам музика. Се рачунам за човек кој знае да се развесели, знам и да порачам песната. Која прва песна што ви доаѓа на ум да нарачате во кафана? Не би издвоил, меѓутоа јас имав почината, за жал мајка ми почина многу млада. Инаку по мајка сум чеирчанец, една стара скопска фамилија и доста талентирана, да не ги набројувам, дел се и афирмирани глумци, не знам, играорци во танец, во мојата мајка играла во Коста Брашевич, солиста и така натаму, и ние во моето детство, нели, многу се другаруваше, слави се одржува и така да претежно тоа се тешки традиционални песни кои некако ми остана во спомени, ми будат една убава емоција и сакам да ги често да ги слушам. Ако убаво е тоа да се негува македонската традиционална музика, секогаш е убаво. Во денешно време, ова тешко време без музика. И неколку сме, ајде веќе кај музиката и песните, со Анита соработувавме
Јас како председател на Сдружение на македонците по потекло од егејскиот дел на Македонија, потекнувам од едно село кое се вика Вомбел. Исконтактиравме некако со групата, со предходната ли сега веќе не знам како. Па сега сме веќе, извинете, ќе ве прекинам, сега сме стара нова група, значи се членовите од предходната. Еден од нивните членови по потекло од нашето село и ја оживеа песната, мислам дека хит стана колку веќе лета, 2 години, можеби има 3. Па може повеќе. Кини Савдодан во Вомбел на гости е Браво. Наше заедничко дело, ајде да речеме, нивно ремек дело. Браво, баш ми е драго. Душан, вие седнувате во кафана, нарачувате песни? Да, седнуваме, нарачуваме, не секогаш. Ние кога штидеме во нашите места нема секогаш музика. Добро, вие може вака некој од вас да си запее, така како на суво. Секакви песни слушаме, така да мислам дека не би се ограничил изборот, ја многу. Не не мора да се ограничи, да ноите некоја во моментов ако ви текнува македонска песна, не знам што така. Она што силно љуби мора да губи. Значи пак тука со љубов нешто поврзано. Секогаш. Иначе многу сакам други песни. Далматинската музика јас многу ја слушам, така да и на работа си пуштам и дома, така да ние често летуваме во Хрватска, бидејќи татко ми од Хрватска, сестра ми живее во Сплит, така да ние имаме доста конекција со таа држава. И таа музика ја повеќе ја слушам, така ме опушта од македонските, ве кажав. Музиката нема граници, нема граници, да, убава, квалитетна. Сега и тоа нели е вкус. Кој каква сака да се слуша. За некој квалитетна е ова ново создадената музика. Да. И го прави среќен, весел. Да се слуша, да. Да, но мислам дека без македонска песна не може да помине прослава, свадба, не знам. Точно. Слава. Еве сега ни доаѓаат нели славите. Сега доаѓаат славите подобро повеќе музика отколку политички теми на слава, така да. Тоа е препораката официјално. Без политичка тема и без музика не може да помине ни една слава. Апсолутно во корис на македонската музика. Еве јас за ова што го кажавте. Свадби на свадбите генерално 90% барем ова ја што дам е македонска музика. Што не беше случај пред 15 години. Точно. Еве јас оваа година така некако се погоди бев на 6 свадби. Значи на сите 6 свадби во одреден дел од вечерта доаѓа тапаните. Значи на сите 6 свадби сега веќе тоа традиција, тапани, зурли. Да, значи таква атмосфера, не знам колку и да не сакаш и да не слушаш дома, мислам дека не може да не се наежиш. Некако тоа ни е веројатно во крвта, во корените. Во гените. Генетиката, така што супер, одлична забелешка. Ајде, Роберт, ќе се вратиме сега малце на другите теми поврзани со Душан. Тешка тема, па ќе направиме после повторно едно полувреме, би рекол, каде што малце повеќе ќе се релаксираме. Се погоди актуелно твоево гостување денеска со она што меѓу другото беше објавено во текот на вчерашниот ден. Мене ми е жал што ќе скршнам околу темата, но тоа е нешто што меѓу другото ја потресе македонската јавност и очигледно треба малку повеќе се работи на тоа во војнина околу оној полов напад на 5-годишно дете кај нас. Ајде малку повеќе за тоа. Па добро, тоа е кривично дело, веќе институциите постапуваат, нели господинот што го сторил тоа е во притвор, се работи нели за сексуално наследство врз дете од 5 години. И тоа е страшно и статистиката која што беше вчера објавена дека во последните 4-5 години има дури 500 случаи во државата на сексуално вознемирување и наследство. Дава еден аларм дека треба да работиме повеќе на превенција и подигнување на свеста во установите каде што нели престојуваат децата. Од таа причина и вчера на Светскиот ден за заштита од сексуално вознемирување и наследство врз децата отпочна една кампања која што се вика 1 од 5. 1 од 5 значи дека на ниво на Европска унија од 5 деца едно е жртва на сексуално вознемирување или наследство, без разлика каде, дали во установите каде што престојува, дали во својата семејна средина, обично тоа се случува и од најблиските, бидејќи гледаме во случајот и со Волково дека насилникот е роднина на детево Чичко, кое што сексуално го злоставувал, или уште повеќе сега со IT технологијата и пристапот до IT уредите и содржините кои што децата ги гледаат, дава повод да што повеќе ние вложиме во да тоа деца да го препознаваат и да не се плашат да го пријават, и од друга страна лицата кои што се допир со нив да знаат нели како тие деца да се справуваат со состојбата.
Така да вчера започна една кампања која што ја кажав, направени се материјали, флаери, постери, прирачници за деца, има видеа. Да погледам, иако мислам дека делот овие фотографии ќе ги погледнем и во вториот дел. После така тоа е кампања на Совет на Европа која што веќе се спроведувала во земјите членки на ЕУ. Ние добивме од Хрватска. Така да таа е одобрена, прилагодена на македонскиот контекст. Има видеа за деца од 4 до 7 години, од 7 до 11 и за 12 плюс. Овие видеа во соработка со Бирото за развојно образование и Министерството за образование и наука ќе влезат во училиштата. Значи ќе бидат дистрибуирани до сите градинки, до сите училишта, ќе има тим на луѓе кои што ќе ги обучат стручните служби во самите училишта и препораката ќе биде понатаму да овие видеа се прикажуваат на децата во однос на возраста, како што се наменети видеата и има содржини кои што ќе им го подигнат знаењето за тоа што не сме некој повозрастен човек да им направи или какви содржини не сме да им упатува како пораки на телефонот или на мрежите на кои што нели престојува. Социјалните Така да сметам дека оваа кампања е исклучително добра и дека ќе продолжи интензивно да се спроведува во наредниот период. Веќе се принтаат материјалите во доволни количини и на албански и на македонски јазик за да може нели да биде достапно во сите мешани средини на другите јазици нели на кои што има потреба и сметам дека ова е исклучително добра кампања со подршка на Европската унија преку проектот Владење на правото и со нели одобрување на Советот на Европа успеавме да го донесеме ова и во нашата држава и сметам дека сите треба многу поотворено да разговараме во овие случаи да се постапува исклучително итно и без задршка и сите овие луѓе мислам дека треба да бидат соодветно казнети за да биде порака до останатите дека тоа не сме да се случува. Ние како возрастни мораме да им обезбедиме безбедна и здрава средина на секое дете за да може без страв и без никакви нели влијанија од надвор да може да се развива во едно здраво битие кое што понатаму нели ќе се развие и ќе стане битен граѓанин на нашата држава. Дали сметате дека можеби недоволно се евидентирани со оглед на тоа дека има деца кои што се плашат да пријават? Значи сигурно има и многу такви случаи. Или ги убедиле тие луѓе дека тоа е во ред и дека нема што да се пријави. Како што било нели во случај со чичкото кој што кажало не му кажува и на таткото. Па тоа е точно, секогаш жртвите се заплашувани од страна на насилникот за да не го кажат. Детето не може да разбере уствари што му се случува и затоа се овие кампањи за да разберат до каде сме и во градинка кога ве пресоблекуваат, каде сме да ве допираат или во школото или тој што ве поканува на состанок како ве поканува или некој што ви бара фотографија дека може таа фотографија да ја злоупотреби, да ја пушти некаде каде што не треба да биде. Така да овие се работи кои што ќе ги научат децата да препознаваат кога некој ќе им пристапи со таква намера да кажат не и да имаат каде да се обратат. Одговорноста на сите нас и како држава и како институции и како независни тела е да направиме систем кој што многу брзо ќе реагира на овие состојби и секако дека е кривично дело ќе треба да се постапува по казе, да. Така. Дај Боже да се искоренат тие работи. Анита, вие сте мајка, вашата ќерка веќе колку години направи голема, 23, но верувам дека сте разговарале на секакви теми, многу е важно да се зборува. Да, Милена, меѓутоа и таа кога растеше, овие работи ги немаше. Така да нормално дека секоја мајка го учи своето дете и го советува како да се понаша, да не разговара со непознати луѓе, меѓутоа ете за моја среќа во тоа време овие работи беа сведени на минимум, можам да кажам. Сега во поново време за жал е многу достапно и многу страдаат, многу деца страдаат. За жал, да. Господин Лукровски, ќе преминеме на проектите за Карпош. За кои проекти сметате дека ќе ви биде неопходна помош од централната власт? Може би за некој сега ќе ви биде полесно, за некои проекти кои што може би до сега не се реализирале сега во вашиот мандат, но кои се оние клучни кои што треба најбрзо да бидат решени на ниво на општина Карпош? Централната власт и во изминатиот период покажа слух и интерес за локалната власт. Ние и досега, значи и претходниот состав на општината, веќе по два претходни јавни повика доби средства, чинам некаде околу 15 милиона евра за одредени проекти кои се однесуваат на комунални проблеми, на
изградба на градинки, на спортски сали, на реконструкција на улици и така натаму. Сметам дека тој тренд ќе продолжи. Јас веќе деновиве очекувам оваа недела дека полека интерно во службите ќе на некој начин ќе подзавршам обврската на запознавање со сето она што е затекнато во општината. Како што ви споменав и пред малку, јас сум практично денеска трет ден на работа, минатата недела 2 дена, 2 седници, носење на ребаланс на буџетот. Тука да истакнам дека исто ребалансот беше наследен, значи во еден ден требаше да направиме некакво воочување со оглед на тоа дека имавме законска обврска до петокот да го изгласаме. На мој предлог се пренаменија средства кои претежно беа врзани за потребите на градоначалникот. На мој предлог се пренаменија негде над 1,5 милиони денари за училиштата, кои пак од друга страна кувурат со сметките за струја, таму веќе има и некои камати и така натаму. Така да се вратам на ова веќе периодов, да не речем во наредните денови, меѓутоа наредната недела сигурно средба со министерот за локална самоуправа, средба со градоначалникот на Скопје покрај централната, значи и имаме доста заеднички проекти за кои зборувавме во кампањата. Сето она што го зборувавме во кампањата, што го ветувавме, сега една голема одговорност. Сето тоа ќе се слее во програмата која треба да почнеме да ја правиме деновиве, врз основа на која ќе носиме и нов буџет кој ни е исто законски до крајот на декември. Така да по состаноците со министерот и со градскиот татко конкретно ќе заземеме став околу крупните проекти. А тоа се пуштањето на мостот на Љубљанска, градењето на 2 резервара за вода. Карпош има проблем со вода во последните години, особено во горниот дел на Нерези, во Бардовци, изградба на паркот сакаме да го отпочнеме оваа година, што го ветивме 10-20 во делот на потечението на Лепенец, го фаќа Злокуќани према ваму вашиот тука, дел. Значи кај нас во близина, да. Огромен парк, така да очекуваме нов јавен повик каде ќе аплицираме со конкретни исто проекти и сметам дека ќе продолжи таа тенденција на поддршка на централната власт за големите проекти во локалната власт. Дај Боже да биде така како што кажавте, Така се што ќе било биде. ветено, нели, луѓето веќе памтат, не заборавате, мислам дека граѓаните не можат повеќе да простуваат, така што мислам здраво за готово дека фатја се што беше кажано во овие избори, не само за вас нормално, туку општо за сите кандидати и градоначалници кои што се сега. Анита, ајде да видиме за нова година каде ќе те гледаме, каде ќе те слушаме. Периодов цел декември ќе биде препун со настапи, верувам. За нова година сум со моите колеги од ДАКАПО. Добро. Во Радовиш. Значи, радовишката публика ќе се радува, супер. Во Македонија сум за нова година. Исто така има предновогодишни забави во околните градови, во Битола, во Скопје, во секаде. Затоа нормално дека ќе се има реклама. Каде си на 26 декември? Да видиме ние вака колегијално кога што ќе се собираме, може да дојдеме негде да се слушаме. Да видиш да ни кажеш да. Да, после емисија ќе се договориме. Има работиме напорно, неуморно со мојот стар нов бенд. Скоро сме истите членови. Јас, Рубин Размовски, Стив Штуревски морам да го споменам, бидејќи после 10 години се врати во Македонија, а пред да замени во Канада беше заедно со нас во група и кога се врати повторно сме заедно. Зисо Пуровски кој соработува заедно за песната Киниса да ода, кој ни е професор во музичко, исто така Вангел Мажевски кој е професор во музичко, доста угледни луѓе, Александар Талевски, значи тие сме истите. Добра екипа. Да, добра. Па како викаат, тој тим што победува не се менува. Да. Така да заедно си сме повторно. Требаше, мислам, дека да се разделиме некој период, па да видиме дека
Дека сте дека не можеме еден без друг. Повеќе да се сакат. Дека не можеме еден без друг и пак си се вративме така да работиме неуморно на нови песни, на нови спотови, планираме секоја песна нова што ќе ја снимиме да добие и видеозапис. Браво. Така да не само да се слуша, туку и да се гледа. И спремаме најново што може. Планираме, еве да кажам јавно сега за 2027, кога ќе правам 30 години од мојата кариера, планирам еден убав концерт тука во Скопје. Се надевам дека ќе биде секако што треба. Дотогаш работиме напорно, со полна пареа и ја представуваме Македонија во најдобро светло секаде. Така е. Ти благодарам за оваа информација што ја кажа за прв пат кај нас. Правиме мала пауза со реклама, па се враќаме назад.